Во Штип вкупно регистрирани се 1430 случаи на заболени од грип. Во рок од три недели, кога почнаа и матичните лекари да ги пријавуваат пациентите заболени од сезонскиот грип. Директорот на Центарот за јавно здравје Вели Грков вели дека најголем број на заболени имаат регистрирано во последната недела од старата и првата недела од новата година, додека за минатата недела бројот на заболени е за половина намален. Втората недела од новата година имаме намалување за половина во однос на првата, односно 239 случаи со 590 во првата недела од новата година. Портпаролот на Штипската клиничка болница Марина Шуманска информира дека на инфективното и на детското одделение намален е и бројот на хоспитализирани пациенти заболени од грип. На инфективно одделение бројот изнесува 13 пациенти, од кои хронични заболени, заболени од диабет, срцеви болни, бронхопнеумонија, додека на детското одделение бројот е намален со оглед на промената на временските услови и зимскиот распуст на децата и намалениот контакт на болни со здрави деца, така да моментално на одделението има две до три заболени деца од грип. Сепак, според епидемиолозите, ова е мало затишје пред бура. Очекуваат бројот на заболени лица од грип повторно да расте со завршувањето на зимскиот распуст за учениците. Директорот на Центарот за јавно здравје Грков апелира со почетокот на второто полугодие на учебната година, децата кои се болни од грип да седат дома и да не одат на училиште или во градинка, со цел да се спречи ширењето на сезонскиот грип. Во училиштата често меѓу секој одмор да се проветруваат просториите, да се одржува хигиената на рацете на децата, да се дезинфицираат просториите, ходниците и кваките на вратите. Во сите основни, средни училишта и градинки направена е вонредна дератизација и дезинсекција пред почетокот на второто полугодие, кое почнува на 23 јануари.